Инспирирана од животот на својата генерација, уште од далечната 1974 година, кога тргнала во средно, па се до денес вродила со плод Татјана Биџовска да го напише својот прв роман „Обичен живот“. Ги раскажува животите на една цела генерација. Во главном, главни јунаци се четири другарки, меѓутоа овде се покажани начинот на кој што ние живеевме, опфатена е транзицијата, кога од едно социјалистичко општество преминавме во речиси капиталистичко, преминот од еден во друг милениум, напредокот како влијаеше на нашата генерација и завршува некаде во денешно време. Во романот, освен животни податоци од долгите 40 години, има и емотивни елементи на едно време, како љубовни доживувања, игранки и одење на корзо. Дека една ваква содржина ќе биде интересна за публиката, Биџовска дошла до идеја на еден многу неспецифичен начин. Идејата ми дојде кога се објави оглас за телевизиска серија во Македонија, на една телевизиска куќа, го испратив текстот и тие ми дадоа многу добра оцена, меѓутоа рекоа дека не можат да снимаат надворешни сцени, дека сериите во Македонија обично се снимаат во студио. И тоа ме охрабри, кога добив добра оцена, да продолжам да го напишам романот и така романот еве излезе. Промоцијата на романот се одржа викендов во Центарот за култура во Штип, а на неа меѓу присутните беа и некои од главните ликови од „Обичниот живот“ на Биџовска.